Како што наближува крајниот рок, 14 септември, за поднесување на кандидатурите за градоначалник до Државната изборна комисија, така двете најголеми политички партии СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ ги објавуваат своите адути за градоначалничката функција. Во југоистокот СДСМ ги објави имињата на кандидатите за седум општини, додека ВМРО-ДПМНЕ за три локални самоуправи. Во Радовиш кандидат на СДСМ е Герасим Конзулов, директор за производство во Бучим, додека ВМРО-ДПМНЕ ќе оди со актуелниот Сашко Николов. Во трка за градоначалник во оваа општина најверојатно ќе биде Јуре Ѓоргиев како независен кој ги има собрано потписите. Во Валандово СДСМ ќе оди со Перо Костадинов, актуелен советник во Советот на општина Валандово, додека Никола Чечуриновски ќе бара поддршка за четврт мандат од ВМРО-ДПМНЕ. И во Валандово има независен кој ги собра потребните потписи, а тоа е Стојан Манолев, професор по физика. СДСМ ги објави имињата и за Гевгелија, Богданци, Ново Село, Василево и Конче. Во Гевгелија кандидат за градоначалник е Сашко Поцков, актуелен пратеник, во Богданци Блажо Шапов, во Ново Село Боро Стојчев, во Василево Маријан Јанев, а во Конче Благо Илиев. СДСМ сѐ уште нема објавено кандидати за градоначалник во Струмица, Босилово и Дојран. ВМРО-ДПМНЕ, освен за Валандово и Радовиш, пред речиси еден месец го објави името на Маријан Бајрактаров како кандидат за градоначалник на Струмица.